Frakkjón er dykkutannir þú kæra lengi að marri í televíza Róma EUTV web portal að kemur koristinu að við sjansa til pozdravinnum að marri misa fyririnn, marri gostinn og enn og það er og sami Gæni stáð að mest nafn Sami Vel séum live Það er kamen það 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 Eno, isto tu da mora harita čavo mikrofoni. Ай, гере. Кера као вез, значи, спремна мека му капту маре микрофона, така да те шајте кера лафи. А мен, аджи кера ја о Оливер Спасовски те кувал, хем, те шај и дебата те починал. Мена динавама дека шуненама. Ено, дали шу на емен? Ај, гере. Значи, о ено мора ти клјол, добро. Ачка му кој микрофон е, ено? Ено, а канашу на ето. Да, да, оке. Нешто ва кергиан? А че керае сабене докте авело премиери, овито на кој састан кој чим кој включени пенео премиери, ондак почине ко лайф со си дискусија која ето не планирим ја дије. Добро. Сар прво мете се лемин керавам те поздравинав е самија таро тај туда ено таро Кармен ФО. Значи а мене се мен директно пренос. Те шајам ареди кут ненге нормално те те анај шуже информација кој ке лола пелафи таро сав ке минет на гостја која ту мена вие со и ситу мен. Ме би замолинава само ареди кут нен, значи ко повише да бугари па те ширине кон со шајо информација, а кала видеа со ске не бут важно ка кило пелафитари романи популација тај о подобрување ромењери. И едалеске ме би замолинава значи само ареди кут нен те ширине кон со шајо видео та би те шај те им товени информираме значи повеќе тоа маре мануша. Сами хем ено шукар Реслена ми ги кемари Рома ЕУ веб ТФ портал. Ко само почетак би мангавине те поздравинам ту мене му едно ме на Динама хем мислинава дека ту мен да си спремно веќе кеа присутни дебата кој Кирило Пелафи таро Оливер Спасовски. Сар манги сар мислине на кава кажа, саве сар си ем припреме. А ти не ми кажа окей, а мен Текера ки тема лафи таро која е состојба има предизвике и ромингрим, соа се очинала пени амари романи заедница, ем необходна омерка има приоритетија, ем сарте поможини пени ромска заедница. Ко те со исјамени доста тем, штар теме, ко кола со кекера лафи, а че кера е само те уключени пени о примери, и онда ќе се стајава, ка замолинав саренен исто, те споделинен кова видео кој со поваро број, пошто Кирела пени мислија на дека си имени час прво пут и те беше кесав ки ек панел дискусија, тоа бил ек пенчарот нов, ек премиери Аменцар ке мари онлайн дискусија, кој те сушет и скажи на море потреби да ре заедница ке речи ко премиери, кој те со тари диаспора, прво пут и нешто со вкоде си налапени, те замолинам в Саринен, те споделинен, те делинено видео со повише за това со куповаро број, ти дикен дека о премиерија, еми ја огаджира и сао колада со ка дикен дека, а мен ипак и се мен интересим шај те почина. Сами, со обечинејато ке таро цело вкупно, а каја дискусија, ака нако ке лопе лафи таро амаро техничко премиери о Тари Северна Македонија Оливер Спасовски. Значи, кола е тане о питање конкретна со мангината поставинен е премиереске. Поточно е романе популација ке. Со Акалестер Тумен би препоручинена е премиереске. Со мангина ли старте шуне? Мангината представинава Мари Бутија, Менцо Керая, наравно Кате, пошто на жанена, бут мачуа кај си амин организација, која си кога си активна ки Германија кога си е тој тоа како ра не си имаме шар теми кога ката вендер со кака раз поти кака раз слави моја вети та има неа ти да се маро видење кога ти ситуација ромењери кога тоа си имаме тематика и бути си со амен морате ова шунде амен да се вак амаро лаки морате ова шунде та амаро мислење да е даже сарте побојшна е ситуација ромењери ки Македонија, а каде
Ето, имаме се работки измеѓу Западна Европа, тај Македонија, пошто мен си ипак од Ориган и Пиандес, јам на мале фамилије, од Ориган и од Ориган и Барјан, и каде вас имаме ли ситуација, каде моментално, каде само да ти ка расставим. Дело од друштвото кај вас, равноправно дело од друштвото срцава во Амира, каде вас имаме роци. Шукарај нам ги Јуска, Друмишевски исто о ачо микрофони дали кашу на мен? Мена динамо дека Јуска то микрофоните на пандо, дали кашете му ке микрофон? Шукарај нам ги ту на етове за жалки дебата, значи инволвиримо, а мен као вас ар гледачија и мека му как, значи, ко баро дисплеите шајте ви ке намаре декутне, али сепак, со мислине, Јуска, дали акава ковол тева крај е ефикасно тема кој те сошајте у користинен па мари романи популација. Мислам со мисијална и битно дека мора да ке рота, ка вам ер во садо пренаровела и максам и дај на дела ли чуќи. Ја мен мора да пошминате рова. А вер со тева крава те. Е, кара мен шај ганете кера нешто кој джанан со, ама макар кава кера со манге, а онде не кондучи не со манге на те денаме. Сарте спири не на мен, али за докле на бори најаве на нете ова мирно. Да, да. А, не се дозволи нада, са по нешто, например, со десини пеамаре народоја, кој од цела Европа, кате са людска права со поништинена, е амаре ромењере, надерале ленгро право и едва нас минаеме текутина. Едва и амаре бутија, мен мора да рихате за ошина едва да. Прво пути ки мекон со акана информиримосиум хем пратинавао медије, прво пути те вакерав која кала социјална мрежа и кој Рома те авен те авал о техничко премиери тари Северно Македонија. Дали ако ветено јек изузета какана менге или сар? Сар? Ја, ало меди кава сар, прво пути обште роменцата, а велпе ја сам кие дебатата, ке ропе некојен со стеја да лесе со цени немен, цени гемен, емди гемен, ова право те керален са дебата. Ме мисле да свака часа која е прво корако со керге обште каламаре министерија, прво тоа кера за Александр Вучич керге са со упре Рома, па кана менца и со Савајја заедно, која Александр... Оливер Скалсовски. Да. Од Патовски. Нажалост, на инеле, на штините раке заедничко терминја о заев трвалене тоа исто аменца. Амени се амени за техничко проблеми и интернетеја о Јусејн Друмишевски сигурно силе проблеми со интернет, а кетано Орфи Алиевски исто јек дело Таро Кармене фао ов поздравинала сајти кутнен хем пишинала поздравджи коте декутнеем те гости упрео Рома Труба Фест Куманово. Ов со сто Орфе... А кана шунавато Орфе пишингија поздравила Сарине на мен, а кеја ме да поздрави на Орфе. Да, сине тоа ри интернетеја проблеми, а дали ске... Ја, пошто го зинава, неко друго и јенко проект би роа, дари ко Орфе им ко ено те джав. Нажало си нема вер букеа со мора и не те завршинави, а дали се кучињумо кана преко хенди. Да, поздрав Джико Исмет Хазири, и амен да поздрави на Јале Селемин Керајале, Катаре Таро, Таро Амаро Студио, значи Жико Мистерик, поздрав. Јуска, Сарсова Кергиан вече обучиш си не амен са ко контакт, ме да си умсине која дева ке да дебата, значи ко интервју ме да си умсине ле. А кана вала мен де о техничко премиери тари Северно Македон Оливер Спасовски. Сумисне е својо разлог со Акана Каламануша починена е роменцата ко, медис, ко медиско сектори те, те дежинете. А за мене е пожелава дека дуќена на Алямджи, а савке идеја тева керав, или на инеме на савке мамушата Авенджи, а савке идеја, те керам пенленца дебате. И онда нормално, што на ровела е чаво, онда ка не те нико ништо. Е, а мен пошмингам, те рова и вакелгам, ало, магајето мен се те кера лично, лафите риха со керенато мен амаре народоја. И онда да. Кој са премиери, са која морате шунела мен. И ја да не се да, поготоа кена англало која Севгиола кена баш дикава, али има ге нафа. Да, шунавато. Шунавато. Уклучен гепе ко лајф, дикилан. Јуска, шунајато? Шунелима.
Добро, значи веч по интернет и силе проблеми. Нашум демто со ске накратко сеанси на интернетеа, а далеске дали кашете по новине со ова Киргиан? Добенгюм нахриш дека уклучинге пеко лайф, по фейсбук тако лайф и тале. Одма мека квала канате Рикхав дали тале по лайф, веч тали те чете уклучинале. Важи, договоримо. Ај. Schatz, ich stehe da. Еднаквост, социјална правда, правичност, еднакви можности, вклученост и учество на сите граѓани по одлучувањето и постигнувањето на обштествена кохезија. Со нас денес е господинот Сами Джемаиловски, извршен директор на Кармен ФО Дизелдорф, кој ќе даде своје видување, предлози, идеи за зајакнување на ромската диаспора и поголема соработка со владата на Република Северна Македонија за подобро решавање на проблемите со кои се соочува ромската диаспора во Република Германија. Исто така, сакам да ги представам представниците на граѓанско движење АВАЈ, господинот Елвис Шекири, извршен директор на Ромалитико и представник на АВАЈ, господинот Алберт Мемети, програмски менеджер во Ромалитико, исто така представник на АВАЈ. Почитуван премиере, почитувани гости, добро не дојдовте. Ние денеска ќе дискутираме на четири теми. Состојба на ромите, имплементација на Охридскиот договор, буџет за ромите, вклучување на диаспората во обштествените процеси во Република Северна Македонија. Ќе ве замолам сите да бидеме пократки и поконкретни со одговорите во интерес на времето. Ви благодарам. Ние започнуваме со првото прашање од првата тема. Господине премиер, кои мерки владата ги презеде за ромите за време на COVID-19 и кои се идните чекори што владата ќе ги преземе за да се ублажат економските последици врз ромската заедница? Повелете, господине премиер. Благодарам на сите за можноста да учествувам во оваа панел дискусија. Мислам дека оваа тема, состојбата на ромите во Република Северна Македонија со мерки, приоритети и предизвици, една тема која што отвара перспективи и многу можности за не само за дебатот, туку и за преземање на конкретни чекори. Пред да одговорам на ова прашање, дозволете ми да изразам мојата благодарност за поканата да учествувам на ова дискусија и пред се да ги поздравам и оние кои што работат на остварување на ромските права и Ромалитико, АВАЈ и Кармен. Овој настан на ова видеоконференција, освен што трага по одговорите за перспективите на ромите во Северна Македонија, е само уште еден заеднички чекор на најдобар можен начин да ја промовираме и практикуваме и нашата стратешка определба, тоа е изградбата на концептот едно општество за сите по углед на големата европска идеја, а тоа е обединети во равноправност. Вие во диаспората, меѓутоа и сите наши граѓани во Република Северна Македонија, најдобро знаете што значи европска идеја обединети во различностите. Еден од чекорите за остварување на оваа наша определба и стратегија во Северна Македонија се и
националните акциони планови кои што ги имаме како дел од јавните политики на државата за еднакво вклучување на ромите во обществените текови. Државата се води од желба за подобрување на квалитетот на животот кај сите своји граѓани и тренувајќи од нејзините аспирации за европските, за европските интеграции, секако дека една од прашањата која што добива на значај, тоа е социјалната вклученост или социјалната инклузија. Секако дека ранливиот статус кој што го имаат ромите бара координирана, постојана обврска на сите инволвирани актери кои што можат не само да носат одлуки, туку треба да креираат проекти, да креираат политики и на основа на тоа да ги носат одлуките. Мене ми е драго што има многу разбирање кај многу луѓе во владата, тргнувајќи од самиот себе си, да пред се застанеме на страната на оние кои што се најслаби, на оние кои што се најранливи. И навистина со гордост се она што го правиме и допринесуваме за подобрување на условите или задавање на поддршката на ромската заедница се една од приоритетите кои што ги имаме како влада. Подобрување на условите за животот, подобрување на многу аспекти во делот на образованието, креирањето на јавната свест на ромите, се приоритет, меѓутоа тој приоритет мора да прерасне во конкретни идеи и проекти и мислам дека многу направивме во овој дел. Кога станува збор за здравствената и за економската криза, тоа е сепак криза која што не офати сите, без разлика дали сме на една или друга националност, верска определба, политичка определба. Секако дека COVID-19 не знае за никакви подолби и граници. И мислам дека една од работите кои што ни се случуваат е тоа дека порасна солидарност кај луѓето, грижата за секој еден човек. Меѓутоа, сепак, оваа здравствена криза ги погоди токму оние кои што се најранливи. Кога зборувам за најранливите, не зборувам само за ромите или за македонците, албанците и така натаму, за секоја една заедница, за секој еден човек, за секоја една индивидуа во која што здравствената криза допринесе за сериозна економска криза. Така да направивме многу мерки кои што се однесуваат на економскиот аспект од оваа криза, затоа што здравствениот аспект е единствен за сите, тоа представува непоштетна борба на сите лекари, на сите вработени во медицинските установи, на медицинскиот персонал, да се справиме со овој предизвик што го имаме здравствен. Меѓутоа, сепак, економската криза мора да биде ублажена и затоа државата преземе низа на мерки кои што ќе значат пред се можност економски да помогнеме на секој еден граѓанин на нашата земја. Затоа донесуваме три сета на мерки. Една од тие мерки е да овозможиме да ги сочуваме работните места и помогнавме на работниците со доделување на 14.500 денари на минимална плата. Офатени се тука и за нечиите компаниите и така натаму. Сите оние кои што имаат проблем за да можат да продолжат со своето работење. И третиот пакет на мерки е пакет на мерки кој што директно помага на граѓаните, на оние кои што најмногу им е потребна помошта. Секако дека една од мерките може би офаќа еден поголем дел од ромската популација. Тоа е како да се помогне на оние луѓе кои што живеат во неформална економија. Затоа определивме по месечен надомест некаде околу 7000 денари за сите овие граѓани, со тоа се прошири офатот за добивање на дополнителна финансиска помош на семејства кои што не беа офатени, односно кои што имаа некаква екзистенција преку ваква неформална економија. Исто така, многу беше важно да се овозможи еднаков пристап до здравствениот систем на државата на секој еден од граѓаните, да работиме на јакнењето на свеста и мислам дека многу работеа и на владиниот сектор и медиумите во поглед на заштитата од ширењето на вирус COVID-19. Сепак сметам дека ромските семејства во ризик најмногу во овој дел се офатени преку исплатата на парични средства преку домашната платежна картичка за купување на домашни производи како директна помош на поединците, односно на семејствата.
Владата ја координираше и меѓународната хуманитарна помош која во голем дел беше насочена токму за социјално загрозените категории, меѓу кои спаѓаат и ромите и другите граѓани. И во тој дел, навистина, треба да се истакне дека фондацијата Отворено општество, која што е традиционален партнер на владата, во спроведувањето на поддршката на програмите за поддршка на ромската заедница, определи 100.000 долари за хуманитарни пакети за најзагрозените семејства. Во државата офати некаде околу 10.000 граѓани во 2.000 семејства во кои што живеат во Шуторизари, во Тетово, во Гостилар, во Битола, во Прилеп, во Куманово, во Делчево, во Виница, Пекчево, во други места. А за имплементација на сите овие активности беше вклучен Црвениот крст заедно со локалните ромски невладени организации. Тука се секако и инклузивни програмите за поддршка и помош кон ромските семејства, вклучувајќи и информативни видеозаписи на кои што се објавуваа мерките на владата за време на кризната состојба, инфографии на ромски јазик кои што ги објавивме се со цел граѓаните да имаат подобра можност за да се запознаат со мерките и да се запознаат со начинот на заштита, посебно за времените жени од COVID-19 да може да се заштита, делејќи посебни прирачници кои што ги направивме за еден овој период. Благодарам на вниманието. Ви благодарам, премиере. Господине Сами Джемелуевски, дали би сакале да не запознаете накратко како се организираше ромската диаспора за справување со кризата COVID-19, т.е. да помогне на своите сонародници во Република Северна Македонија? Добар ден, се слушаме. Како прво, да се заблагодарам, сакам мисла во моето почитувани премиере и од моето име и од името на нашата организација да ви се заблагодарам за времето што го одвоивте за диалогот со диаспората, тоа е со ромите граѓани или со потекло од Република Северна Македонија. Мислам дека тоа не е секојдневен чин и од таа причина сакам посебно да ви се заблагодарам во моје лично име, но и во името на нашата организација Кармен ФАО од Изодорф, која што постои веќе од 1991 година, која што работиме тука локално, регионално, па чак што више и на сојузно ниво. Што се однесува до ситуацијата со пандемијата од коронавирусот, која ги погоди сите граѓани, дали во Европа, дали во Македонија, дали во светот, можам да кажам дека сите ние се бориме за да се справиме со оваа ситуација, од која се уште сме погодени, и за која не знаеме колку долго ќе не прати. Но можам исто така да кажам дека ромската популација во Европа во оваа тешка ситуација реагираше невидено хумано за да може да им помогне на своите сонародници во татковината и во татковината и во татковините, бидејќи ромите не живеат само во Македонија, ромите живеат и во други држави. Така да можам да кажам, значи не беат само ромите кои што помагаат Република Македонија за своите сонародници во Северна Македонија, туку тоа го организира ромите и од други балкански држави, како на пример од Србија, од Босна и од други држави. Мислам, тоа беше за мене, за други држави се разбира во Балкано, меѓутоа за своите сонародници, од своите татковини. Говорам за сонародници и бидејќи не се гледаше дали е тоа фамилија или не. Ние ромите обично ги им помагаме на своите семејства во татковината, покушаваме да ги поддржаваме финансиски. Меѓутоа, ова беше организирана акција со невидена спремност за помош, не на својата фамилија, туку на најзагрозените сонародници во татковината или во татковините, како што реков, бидејќи не беше тоа акција од ромите само на роми кои што живеат во Република Северна Македонија, туку и од други држави. Така да не само роми од Германија, туку од сите западноевропски држави, како Шведска, Франција, Белгија, Холандија, Данска, учествува во овие акции, па дури имаше финански придонеси за најзагрозените роми, дури и од
Австралија и од Америка, од преку океанските земји, каде што ромито собра исто така значајни средства за помош во татковината. Помошта им беше поделена на најзагрозените средства. Јас доживеав тука навистина еден, како да кажам, навистина еден невиден за мене стимуланс тука на луѓето, навистина кои што сакат да придонесат на своите сограѓани во Македонија. Помошта им беше поделена на најзагрозените фамилии. Тука прво ги организиравме луѓето, ги информиравме за ситуацијата, ние впрочем ја знаевме ситуацијата каква е во Европа, во Италија, во Шпанија и во други земји, и заради тоа сакавме да им помогнеме на нашите луѓе. Јас можам да кажам, например, за Куманово, бидејќи јас сум кумановчанец, и ние од Куманово организиравме помош за ние кумановчани организиравме помош за Куманово, Скопјани за Скопје, имаше наравно и луѓе кои што организираат за други градови во Македонија. Така да ние, ја можам да кажам за ние кумановчани од Германија, од Данска, од Шведска, од Франција, собравме доволно средства да им помогнеме на 320 најзагрозени семејства во Куманово во износ од 40 евра. И мислам дека тоа не беше малко, меѓутоа се разбира дека тоа не е доволно. Се разбира исто дека државата е прва која што треба да ја помогне на своите граѓани, вие тоа го направите, вие кажавте таа сума која што таа свота, и се разбира дека државата ја има таа должност кон своите граѓани, и ние сме среќни што вашата влада го даде тој придонес, ја ви увиде ситуацијата и дека им помогна на нашите роми сограѓани на Република Македонија, на Северна Македонија. Меѓутоа, за мене е многу важно што спремноста на ромите за помош на своите сонародници од татковината во оваа тешка ситуација. Тоа е за мене, во оваа корона криза, тоа беше за мене, за мене лично еден индикатор дека ромите во диаспората се во добра финансиска ситуација и дека свеста за хуманитарна помош и учество во цивилното општество е доста развиено. И тоа ме чини да бидам многу горд со моите роми граѓани на Република Северна Македонија. Мислам дека беше тоа голема акција. Можам да кажам дека ено играше тука една голема улога која што дојде со таа идеја и не замоли сите нас, не организираше заедно со другите. Исто тука џамијата играше една голема улога која што даде своја придонес, али исто и нашата организација Кармен Фол. Се надевам дека понатаму ќе можеме исто така да помагаме во татковината. Благодарам, господине Самиќе Мајловски. Пред да му дадам збор на господин Алберт Мемети, сакал да ги замолам сите граѓани и од диаспората, и од Република Северна Македонија да ги слушаат, да ги земат во предвид мерките од владата кои ги преземе, да носат маски, да држат дистанца, бидејќи тоа е за наше добро и за сите нас, бидејќи сите ние имаме постари луѓе во нашите фамилии, па да бидеме предпазливи, бидејќи ние не нанесуваме само на нас самите, туку и на нашите фамилии. Господин Алберт Мемети, дека сакате да не запознаете со предлог инициативите и мерките што ја ваја ги има, предложено до надлежните органи за справување со кризата COVID-19. Повелете, господин. Благодарам, Ено. Пред сега сакам да ја поздравам оваа дискусија и мило ми е што диаспората организираше еден ваков настан заедно со граѓанското движење АВАЙ, што е делува во Република Македонија, меѓутоа и со владата на Република Северна Македонија, каде што низ една заедна дискусија може да разговараме за мерки и предлог решенија за како понатаму. Оно што ние на почетокот го преземавме, секако не беше во делот на хуманитарна помош, туку директно во креирање на некои мерки и политики, предлог политики до владата на Република Македонија. И тука пред све се однесува тие мерки на вклучување на луѓето во неформална економија, лицата кои беа избришани од евиденцијата на од Агенцијата за вработување, да можат исто така да бидат корисници на
овој пакет мерки кој што ги креираше владата и кога ние идентификувавме дека всушност имаме околу 3000 роми кои што беа избришени од агенцијата за вработување и немаа можност да бидат корисници од овој сет на мерки. Понатаму исто така она што ја мобилизиравме заедницата, знаејќи дека има голем број на луѓе кои што имаат кредити од небанкарски финансиски институции. Исто така направивме една петиција на граѓани, каде што собравме некаде околу 3000 подписи. На крај она што мислам дека даде најголем резултат е всушност и лицата без документи, затоа што активно се залагавме, бидејќи оваа група е може да кажеме најранлива, затоа што нема воопшто пристап до системот на социјална заштита, до мерките кои што се предвидуваат и кои беа донесени. И тука дадовме сет на препораки и уредби кои што се однесуваа и до Министерството за правда и до Министерството за внатрешни работи, меѓутоа и до владата за ослободување на делот административните трошоци. Ме радува фактот што наидовме на голема отвореност од страна на владата, меѓутоа и од вице-премиерката која што креираше еден систем каде што невладиниот сектор беше вклучен во секојдневна консултација и тука спаѓа не само Ромалико и Аваја, тука спаѓа и фондацијата Институтот Отворено општество, тука спаѓа и многу други ромски организации кои беа дел од тој форум со владата, и тука имавме можност да разговараме за како да се надменат предизвиците. Јас тука мора да кажам дека имавме добар слух, меѓутоа сепак предизвиците кои што ги имаше во имплементацијата беа дека дел од центрите за социјални работи не ги имаа уредбите на времено, па имаше каснење, па одредени лица кои што беа вработени во центрите за социјални работи има поинаков пристап со ромската заедница. И тука ние се обидовме на еден начин да ги надминеме тие бариери низ еден процес на взаемна дискусија. Е сега се поставува и тој нов момент, затоа што како што може да забележиме, значи бројката на заболени лица расте, и тоа е еден феномен кој што се јавува сега, може да кажеме, во општината Шуто Оризари, и покрај активната улога и на општината во однос на доделување на дезинфекциони средства, во однос на делење маски и слично, може да забележиме дека бројката во Шуто Оризари расте, и тука е потребно сега во услови на отсутност на инфраструктура во здравствените објекти, потребна е поголема мобилизација како на кадар од матични лекари, така и од центар кој што може таму да ги спроведуваат тестовите за COVID со цел ризикот на здравјето на луѓето да се намали. Мислам дека тоа е нешто што во иднина треба да се фокусира. Што се однесува до платежните картички, мора да кажам дека голем број на роми добија, меѓутоа имаме и категорија на граѓани кои што беа и пасивни баратели на роми, баратели на работа, кои што не беа дел од овие мерки. Секако дека кога се работи за пристапот до мерки, тука имаше големо значење и општината Шуто Оризари, кој што активно делува во целиот процес за надминување на криза. Меѓутоа и ние како Аваја организиравме локални диалози со 15 општини, каде што ја мобилизиравме и локалната самоуправа во овие 15 општини да може самите роми да ги изјаснат своите проблеми, да барат од општината, тоа беа најчесто пристап до вода, ослободување од трошоци за тие што продаваат на пазарите, и како и реалокација на дел од локалните буџети за итни потреби. Исто така, ние она што го презедовме како иницијатива е всушност и доделување на 17.000 долари во овие општини за ургентна поддршка на ромската заедница. Благодарам, господине Мемети. Уповикувам премиерот, доколку има уште нешто да додаде на сето ова.
Микрофонот. Значи, во однос на доделувањето на помош, сакам да кажам дека државата останува понатаму посветена во однос на помош на сите граѓани на најранливите категории, затоа што, знаете, не завршува здравствената криза, нема да заврши брзо ниту економската криза. Овие картички што сега ги доделивме за најранливите групи, сега имаме во план следната одлука да биде, во која што ќе ги офатиме и оние кои што се така наречени неактивни баратели на работа и ќе ги офатиме пензионерите кои што имаат до 15.000 пензија да добијат по една домашна платежна картичка, за да можеме и во нивните семејства да обезбедиме еден подобар приход кој што ги има. Така да, на крајот да резимирам, кризата не обединува сите заедно и добро е што покажа дека знаеме да бидеме солидарни и знаеме да се држиме еден со друг во оваа работа. И мислам дека тоа би било една од вредностите која што ќе остане после оваа криза. Благодарам, господин премиер. Ние преминуваме на втората точка, а тоа е од имплементација на Охридскиот рамковен договор. А прашањето е како да се постигне правична застапеност во услови кога се бара намалување на администрација. Имаше најави за укинување на балансерот, што се планира на тоа поле со цел да се постигне правична застапеност на помалите заедници, а во меѓувреме се поништи законот за дискриминација, иако предходно донесен од собранието. Господине премиере, ние знаеме дека исто во интерес на времето ќе ги замолиме и останатите гости да бидат по-конкретни и по-кратки во одговорите. Повелете, господине. Ова втора тема што се несува и на правичната застапеност на ромската заедница, и не само на ромската, туку на сите заедници, исто така едно од клучните теми. Мислам дека кај ромската заедница дополнително и мораше и мора се уште да се работи за да успееме во тој дел да го зголемиме партиципирањето на ромската заедница во институциите, во одлучувањето заеднички да сме во носењето или креирањето на тие политики. И тоа има многу голем напредок од тоа што било предходно до денеска, покрај тоа што нели и стратегијата за подобрување на состојбата на ромите, развојот и така натаму, многу се работеше и преку невладниот сектор на јакнење на свеста кај ромите во делот на образованието, достапноста на образованието за овие категории на граѓани. И може да се забележи дека во последните години расте и бројот на деца кои што се запишуваат во училишта, роми средношколци, преку создавање на многу добри услови за образовниот процес. Јас токму сега пред ова дебата бев во посета на Шуто Ризари, каде што гледав тек на реализација на основното училиште, реконструкција на основното училиште браќа Хамид и Рамис. После многу години денеска имаме навистина современо училиште со современи нагледни средства, мотивирани наставници. И тоа е нешто што треба државата да го држи во континуитет. Сепак, не е за подценување бројот на деца роми кои се запишале на високообразовните институции, кои што станале академски граѓани, кои што се образувале добро и кои што веќе се вклучени во системот на државата. Меѓутоа, сметам дека и тука ќе мораме да работиме сите заедно, да ги решиме најосновните проблеми кои што ги имаат ромите и ромската заедница во државата. Кога зборам за најосновните проблеми, не е само проблемот на подобрување услови за живот, таму каде што навистина се субстандарни услови. Меѓутоа, имаме и дел на луѓе кои што едноставно не се идентификувани во системот на државата, немаат изводи, немаат лични карти, немаат основна документација која што е
потребна за остварување на сите нивни права кои што треба да ги имаат, и мислам дека даваат голем придонес. Тука и Министерството за труд и социјална политика, невладените организации кои што работеа на овој проблем, и мислам дека сме на праг на решение и на ова прашање. Така да, имплементацијата, вклучувањето, инклузивноста на сите процеси е многу важна за развојот на македонското општество. Јас сум многу горд што уште во 96-та година тогашната влада која што ја предводеше Социјалдемократскиот сојуз направи единствена општина во светот која што има мнозинско ромско население, да имаме советници роми, да имаме градоначалник ром. Постојано во собранието на нашата држава имаме роми. Сега веќе таа бројка се зголемува на роми пратеници во собранието кои што може да се борат за и за сите граѓани, меѓутоа и за остварување на правата на ромите, така да постои навистина еден сериозен напредок, а мислам дека овој концепт кој што го развива и владата сега, концептот на едно општество за сите, создавање на еднакви можности, на еднакви услови, создавање на еднаков простор за секој еден граѓан во државата, е концепт кој што нема алтернатива. Ви благодарам многу, господине премиере. Сега ви сакал да го повикам господинот Сами Чимајловски да ни даде едно видување, предлог и кои се потребите на ромската диаспора во Република Германија. Повелите, господин Сами Чимајловски. Не се слушаме микрофонот. Ви благодарам, почитувани премиере. Мислам дека исто моето видување е слично како вашите, како вашето, и можеме навистина да кажеме дека Република Северна Македонија е многу понапредна во однос на други држави кога се работи за учество на ромите во обштенствениот процес. Дури е понапредна и од многу држави кои што се веќе членки во Европската заедница, како земји членки, например, што се приме како EU8 или EU2 процесот, кои што бидат членове на Европската заедница во рамките на пристапот 2004-2007 година. Ромите во Македонија се застапени во парламентот, тоа е точно, во разни министарства, и тоа е точно. Исто во обштините и во други истакнати позиции. Република Северна Македонија може навистина да служи како пример за многу други држави, земји членки на Европската заедница, како треба да се однесуваат према своите граѓани од ромската етнија. Меѓутоа, тоа не значи дека нема предизвици на оваа поле, дека не е тоа исто и вие го рековте, и дека се е решено во најдобар ред, дека се е во ред. Мислам дека тука има уште многу голема потреба за подобрување на ситуацијата на граѓаните на државата со ромска националност. Мислам дека владата, но и целото општество треба заедничко, со здружени сили, со ромските актери во државата, да го земе тоа како задача за подобрување на застапеността на ромите во државните органи и служби. При евроинтеграцијата на земјите членки од EU8 и од EU2 процесот, например, Бугарија и Романија, има многу ветени нешта кои што не се исполнети во однос на човечките права. Мислам дека западноевропските држави, Германија, исто се соочува со голем број на роми кои се преселени од овие земји. И се европските држави се сензибилизирани на тоа поле и ја пратат ситуацијата во државите членки и државите кандидати за евроинтеграција. Како што наведов, ромите во Република Македонија се застапени скоро на секаде во општеството, во нашата држава, нашата татковина, но ние во диаспората, сега во наша гледна точка, можам да кажам, приметуваме дека во дипломатските конзуларни оделенија во Германија, а мислам дека тоа и во други земји, нема роми кои што се вработени во конзуларните оделенија. Токму во оваа криза која сега не погоди за време на COVID-19, сега
тоа посебно го почесуваме. Навистина голем број, навистина имаше големи проблеми во конзуларните представништва, меѓутоа ние немавме, се разбира дека се обратиме на конзуларните представништва, меѓутоа би било нешто друго кога би имале своји сонародници од ромска национална припадност, кои што би можеле да ни помогнат на нас, на ромите, граѓани на Северна Република Македонија. Но исто се разбира и на другите граѓани, не само на граѓаните со ромска припадност. Мислам дека има доволно образовен ромски кадар кој што би можел да ја преземе таа функција. Воедно тоа би било уште еден адут при преговорите за членство во Европската заедница за остварување на човековите права и равноправната застапеност на ромите во Македонија. Сепак се ромите со популација од 10 до 15 милиони, најголемото етничко малцинство во Европа, граѓани во сите европски држави и односот на мнозинското население со малцинството бива се поактуално и во Европската комисија, во парламентот, во Советот и другите европски институции. Поради тоа би сакал пак заедно, се разбира заедно, да одиме на решавање на тоа прашање. Мислам дека тоа ќе од полза на сите, за сите нас. И благодарам господин Сами Жемаловски. Сега би сакал да го повеам господин Телби Шанкир од движењето Авае. Во последно време се погласни вашиот предлог како да се подобри и постигне правишната застапеност во повеќе области. Дали би сакале да ни дадете малку повеќе информации за што се работи и како? Повелете, господин Шанкир. Благодарам. Најнапред би сакал да се заблагодарам на поканата. Денес јас и Албер да видиме гости на оваа дискусија. Исто така би сакал да се заблагодарам на премиерот за неговото издвоено време. Најнапред, пред да одговорам, јас би начинал нешто околу Охридскиот рамковен договор. Би кажал дека генерално тој договор има два клучни столбови, од кои според мене и од тука би ги извел тие два. Едниот е афирмирањето на јазикот и другиот е правишната застапеност на заедниците во администрацијата. И во однос на афирмирањето на јазиците, јас би сакал да му се заблагодарам на премиерот за неговото обраќање на ромски јазик за денот на ромите. Мислам дека за прв пат тоа е еден позитивен пример, кој што идните премиери и идните функционери треба да го следат. Со тоа мислам дека го афирмира нашиот јазик и укажува на тоа дека институциите, иако не секаде има законска должност да се употребува, меѓутоа укажува дека се поголем број на функционери треба да го употребуваат, затоа што нели се стремиме кон едно општество каде што да треба ги почитуваме различните карактеристики и јазици. Во однос на правишната застапеност, ја би кажал дека ние во Ромалитико овој проблем веќе подолго време го следиме. Инаку, како што знаете, во текот на 2016 година беше воведена методологија за распределба на државни службеници, односно така наречен балансер, кој што ние во изминатите две години го евалуиравме како тој функционира, затоа што целта на неговото воведување беше да ги забрза вработувањето на останатите заедници, меѓутоа, за жал, истиот не покажа ефект во сите институции. Некаде имаше и негови злоупотреби, затоа што некаде балансерот исфрлаше, затоа што беше софтвер, исфрлаше одредени заедници, па тоа доведе до декларирање на останатите како роми, односно злоупотреба и така натаму. И ние конкретно во тој дел направивме една конкретна анализа и тоа покажа дека, да речеме, во делот на јавни установи имаме зголемување само за 0,1% поен. Во делот на државни органи имаме
благо намалување. Во делот на јавни предпријатија имаме мало зголемување во однос на 0,3% поени. Тука би кажал дека во делот на правична застапеност најголем дел од ромите се токму застапени во ова, дори би рекол призастапени, затоа што сегашната статка е 3,4%. Тоа укажува дека голем дел на вработени роми има во јавните комунални предпријатија низ општините. И во делот на општини има благо зголемување од 0,2% поени. Во делот на образовна структура морам да кажам дека најголемиот дел, односно околу 84%, се со основно, односно со средно образование. И тоа укажува дека најголем дел од овие вработени во јавните институции се помошно технички лица. Имаме само 9% вработени роми со високо образование, што ги става во хиерархијата, да речеме, во помлади соработници или пак раководители на сектори. Во однос на вработувањето, јас исто така би напоминал дека во делот на општини дополнителни вработувања се потребни уште околу 90, во делот на јавни предпријатија сме веќе застапени, во делот на јавни установи е најголемата бројка каде што треба да се спомнеа, тоа е околу 1690 вработувања, и во делот на државни органи се потребни уште околу 331 вработување, што во вкупна бројка би требало уште околу 2000 вработување за да се постигне оваа застапеност. Инаку во делот на балансирани активно се залагавме да се укине истиот и да се воведе некој друг механизам. Јас тука би кажал дека владата најде на разбирање за овој проблем, затоа што ова токму и го разговаравме и со тогашниот премиер Зоран Заев на дипломатската вечера, која што минатата година ја имавме со амбасадорите и со владата. Во новиот предлог закон за јавна администрација, истиот е веќе отфрлен. Меѓутоа, мораме да најдеме некој соодветен механизам како во иднина би се зголемил бројот на вработени во јавната администрација. И сега тука исто би напоменал да во однос на злоупотребата, морам да кажам дека голем дел на нероми ја злоупотребува етничката припадност, да се декларираат како роми и да влезат во јавната администрација. Имаме еден таков случај, односно мислам прв случај каде што Народниот правобранител ја констатира оваа повреда и има испратено до владата, односно до Министерството за информатичко општество да најде механизам како да се спречи ваквата злоупотреба, затоа што на крајот произлегува дури кога балансерот исфрлаше, да речеме, ром дека треба да се работи, беше злоупотребена тоа работно место и вработено некој кој што не е ром. И морам да напоменам дека исто така дека во делот на квалификет во изминатиот период ние немаме голем број на кадар кој што бил работен, односно немаме квантитет, и сега кога е потребно да речеме да се вработи ром раководител на сектор, ние имаме многу мал број на луѓе кои што може да ги задоволат тој критериум за да може да растат во таквата хиерархија или пак директно да аплицираат како раководители на сектори. Во тој дел јас би кажал има ние препораки. Едната препорака е тоа дека во делот на балансерот сега кога ќе помине во собраниска процедура треба се направи некој сектор за спроведување на принципот на соодветна правишна застапеност. Дали тоа ќе биде во рамките на новото Министерство за политички и системи и односи со заемниците или пак ќе биде во некое друго, меѓутоа треба да биде составено од поголем број на заемници каде што ваквото тело би одлучувало каде и во кое министерство, да речеме, би требало да се вработуваат луѓе и од која етничка припадност. Исто така еден од предлозите кој што го имаме и во барањата на Вајак, што беше доставена до сите политички партии, а тоа е програмата ПАЦЕ, да се следи примерот на програмата ПАЦЕ од 2001 година, кој што беше спроведен од Обединетото кралство и Европската унија.
И ту, на тој конкурс се поминуваше 6-месечен период на обука за државна администрација и тоа ќе помогне на ромската заедница успешно да го положат испитот за државни службеници. И со тоа, да речеме, кога ќе имаме една таква база, една таква обука, најверојатно ќе се елиминира и злоупотребата на при декларирањето на етничката припадност. Јас не би должел повеќе, затоа што помина времето, меѓутоа може да се навратим повесна повеќе. Ви благодарам много, господин Шекири. Би го повекал господинот премиер да даде своје видување или своје излагање на следова, што го кажа останатите гости. Повелите, господин премиер. Благодарам. Секако дека едно нешто што треба да го истакнеме е дека ниту едно право кое што го остварувате, тоа не е дадено само по себе и секогаш ќе има потреба да се напредуваат и уште права и да се стварат и уште многу можности за сите. И навистина ние и преку буџетот на државата, еве и сега во услови на криза каде што имаме навистина намалување преку ребалансот на буџетот. И утоа преку буџетот на државата во изминатите години успеавме да имплементираме проекти секаде, заради тоа што владината програма во тој период од 2017 година до денеска се базира исклучиво на тоа дека мораме сите заедно да имаме исти услови, дека секој еден граѓанин е важен и дека секој еден граѓанин мора да ги добие сите потреби кои што ги има. И јас сум наистина многу горд што во сите сегменти, преку буџетските средства кои што ги имавме во изминатите 3 години, работевме многу и на водоводни, на канализациони мрежи, подобрување на условите во социјалната инклузија, градинки, школи и така натаму. Мислам дека, како пример за активностите, може да се земе и самата општина Шутори, зари за тоа што и како е направено. И мислам дека тој пресврт во работењето на општината или пресврт во начинот на живење на овие граѓани навистина е видлив. Ќе видите дека денеска во општината се вложува, се градат објекти, се реконструираат постојните објекти. Изградивме едно од најсовремените, најубавите детски градинки. Подготвуваме план за градба на уште една градинка, значи да овозможиме младите деца да имаат социјална инклузија. За многу скоро време започнуваме градба на една училишна спортска сала, реконструирано е училиштето за кое што предходно говорев. Врз основа на еколошкиот план имаме уредување на зелени површини внатре во општината. Така да, многу од проекти, една од, да речеме, од клучните проекти, улицата Индира Ганди, после многу години започна да се реконструира првата фаза, сега останува уште еден дел од неја. Имаме едноставно добра соработка со локалната самоуправа, се нудат проекти, се нудат можности. Сакам да истакнам, на пример, е во Куманово. Сега во моментот се работи на целосна реконструкција на фекална канализација. Внатре во Средорек се гради неколку патни праци таму каде што претежно живеат ромите. Сакам да го истакнам проектот кој што го работевме во Кочани заедно со градоначалникот со општината и со владата во кој што ќе се градат неколку куќи за индивидуално домување и помош за ромите кои што немаат каде да живеат. Понатаму работевме на проекти и во Битола за обезбедување на нова трафостаница да се овозможи или да се стабилизира електронапонот на снабдување со куќите каде што живеат ромите. И уште многу други проекти низ целата држава, каде што се поддржани директно од владата. Значи, тоа се за конкретни проекти и ние остануваме посветени и натаму како влада и да вложуваме во подобрување на условите за живот, и да вложуваме во можностите на образование на овие луѓе, и да овозможиме младите луѓе да влезат во институциите на системот таму каде што ги нема. Секако дека за мене е задоволство да видам ром и во дипломатија, да видам и амбасадор ром кој што е од Македонија, било каде во која од државите каде што потекнува. Горд сум наистина што и преку честитката која што е упатив за 8 април
едноставно сакав да застанам на страната на послабите. За жал, се јавуваат нели и сега такви луѓе кои што се мотивирани да и тоа на некој начин го наметнат како дел од расизмот кој што се уште живее во државата, меѓутоа тоа уште повеќе ме мотивира и како председател на влада сега и како политичар да се бориме навистина да помогнеме таму каде што најмногу им треба помош. Затоа јас не од сега, тоа е долги години живеам заедно со ромите, работам заедно со нив, делим и лошо и добро, и тоа ќе остане и понатаму. Значи за мене е многу важно како човек да помогнеме таму каде што најмногу има потреба, а секако дека преку власт, преку невладените организации ќе можеме да поставиме многу теми, многу прашања на кои што ќе бараме заеднички одговори. Задоволство е да видите кога ќе имате предизвици пред вас, ќе ги поставите како прашање или како проблем кој што ја засега не само ромската заедница, туку и сите други, меѓутоа во конкретниот случај разговараме за ромската заедница, и кога после изминувањето на еден мандат ќе видите дека од сето тоа има ефекти. Сте направиле нешто што е добро за сите и во кое што граѓаните почувствувале дека имаме наистина добар пристап. Така да, многу е важно да продолжиме сите заедно по овој пат, да градиме нашата земја како едно општество за сите. Тоа се принципи на кои што се базира и идната политика на владата, идната политика на опцијата која што јас ја представувам како политичка опција. И мислам дека само преку заедништво, преку сплотеност, ние можеме да ги постигнеме сите резултати. Мислам дека помина времето на такви поделби, време на говори на омраза, време на кое што ќе ги навредуваме или ќе ги понижуваме они кои што се послаби од нас. Тоа е многу лесно. Секогаш можете многу лесно да го понижите, да го навредите оној кој што е послаб од вас. Меѓутоа, вистинската човечка вредност која е? Да му подадете рак, да му помогне, да на оној кој на кој што најмногу му е потребна таа помош, и да дојде да биде рамо до рамо со вас, тогаш ќе имаме среќа. Значи, ако сме сите среќни во државата, тогаш ќе има среќа генерално и државата. Мислам дека тој концепт кој што го градиме веќе нема алтернатива, луѓето го препознаваат, луѓето знаат дека тоа се вредности за кои што сите заедно можеме да се избориме. Јас ви благодарам уште еднаш на сите што придонесувате во овој дел да заеднички креираме политики, да тие политики ги спроведуваме. Благодарам, господине премиер. Јас би сакал да преведам на третата тема, тоа е за буџетот за ромите. Со новиот ребаланс на буџетот за ромите се намали за околу 36%. Дали се планира буџетот да биде зголемен во наредниот период, но и во вашата програма се планира рамномерен развој на сите општини, но општините секогаш ја префрлаат одговорноста кај извршната власт, но од друга страна пак на ромската заедница од ключно значење има прашањето за водоводна и канализациона мрежа и инфраструктура. Вчитувам, премиере, вие зашнавте дел од темата што имаме и со инвестициите на владата во локалните самоуправи, но би ве замолил уште еднаш да дадете ваше видување на сето и од прашањето. Да, секако дека буџетот е многу важна работа. Намалувањето на буџетот во овој момент не се работа само за намалување на буџетот кој што бил определен во секторот кој што го раководи министерот Музафер Байрам, него генерално намалување на буџетот на државата, односно ребаланс, се со цел да можеме да се справиме полесно со здравствената и со економската криза. Така да тие финански средства се искористени за другите потреби кои што ги користат сите граѓани, без разлика на националната припадност. Дека ќе биде зголемен буџетот, дека ќе се врати истата сума, дека и таа сума имаме план да ја зголемиме, тоа е факт и тоа ќе го правиме веднаш после изборите, после формирањето на новата влада. Многу е важно да вложуваме. Јас веќе напоменав каде и како се вложувало во изминатите години, каде се работи на многу проекти кои што се поднесуваат на градба и на градинки, на реновирање на училишта, на создавање на услови преку градба на водоводни, на канализациони мрежи, се со цел да тие населби во кои што живеат ромите добијат услови
пристојни за, за живот. Имаме навистина делови кои што имаат субстандарни, субстандарни услови. Таму нормално е дека треба да работиме уште, уште многу во однос на ова состојба. Инклузијата на, на децата роми е исклучително важна и мислам дека тоа ќе мораме да, да го направиме како долгорочен проект преку развивање на многу локални политики. Сега сакам да издвојаме важноста на една програма која што ја има Ромактет, значи каде што заедно Министерството за труд и социјална политика заедно со Советот на, на Европа и со невладините организации се овозможува развој на такви локални политики пред се за да може да ги идентификуваат проблемите и за да може да креираме политики кои што ќе значат развој на овие средини. Ние од овој проект до сега некаде околу 20 милиони денари чинам дека се искористени во 12 општини во, во државата и на тој начин се решени делот тие проблеми пред се во делот на, на домувањето. Ке споменам, знаете, за населбата која што беше под Кале, каде што наистина луѓе живее на, на подотворено небо. Секако дека спроведуваме мерки за некаде околу 110 лица од 32 семејства за нивна реинтеграција, за нивна инклузија по системот на образованието, добиваат оброк, добиваат хигиенски пакети, се помага во многу во тој дел. Така да, градбата на инфраструктурата генерално е предадена на, на владата и во иднина целата програма која што ја нудиме за сите, и за ромите, и за Шуторизар, и за Куманов, и за Ѓорче Петров, и за секаде каде што живеат ромите во Република Северна Македонија, да продолжиме интензивно со градба на, на инфраструктура, да ги подобруваме условите, да подобруваме можност за образовниот процес, да градиме градинки, да имаме ран детски развој, односно политики за, за, за раниот детски развој, да ги поддржиме најмалите, затоа што тие представуваат нашата иднина и на тоа ќе се темели и идната програма и развој на проектите од владата. Благодарам, господине премиере. Јас предам да дадам збор на господин Алберт Мемети. Ја мора да кажам, вие како премиера, пред се и како човек, ги познавате многу добро проблеми, во Сршта ги познавате проблемите на ромите и мислам дека вие и се трудите и, да, и во рамките на вашите можности да, да им помогнете на ромите, зашто вие најповеќе и најдобро ги знаете проблемите со кои се соочуваат ромите. Благодарам. Сега би сакал да го повикам Алберт. Алберт Мемети, вашата организација организираше средби со граѓаните и представниците на локалната самоуправа, потребите на заедницата, па би ви замолил да ни објасните накратко зашто станува збор. Повелете, господин Алберт. Па видите, јас прво ќе се насочам на оно што го разговаравме како дел од централен буџет и што представува. И од дел за централен буџет може да кажам дека во изминатиот период имаше зголемување на буџетот, меѓутоа како што каже и премиерот, значи со ковид кризата тој буџет исто така се намали и особено се намали во делот на Министерството за транспорт и врски, токму онаму каде што локалните проекти или проектите за инфраструктура се имплементира. И тоа беше од витално значење, баш во овие услови мислам дека е необходно баш да се продолжи со таа динамика, меѓутоа оваа заложба што ја каже премиерот дека после овој изборен циклус може би е пак истиот буџет да се зголеми во насока на решавање на инфраструктурните потреби на ромската заедница. Јас тука само би додал, видете вака, во 21-виот век ние се уште разговараме за оние базични работи кои што се однесуваат пак пристап до вода, канализација и слично, а веќе се водат и големи проекти кои што се дел од процес на гасификација, дигитално образование на, на младите и слично. И тука може да кажам, ние заостануваме во овие работи. Затоа е потребно сите овие инвестиции кои што се однесуваат во ромските населби, а пред се урбанизацијата, да започне со што поинтензивно темпо во овој нареден период, за да може и ние да бидеме дел од
како тие наречени мејнстрим проекти, како што е да кажеме проектите за гасификација или пак колектори, сончеви колектори кај ромските населби. Тоа е од тој аспект што може да го кажам. Кога се работи за локалната самоуправа, мора да кажам дека локалните самоуправи до сега може да кажам дека имаат мал дел инвестирано од собствениот буџет. До сега секогаш чека на дотации, капитални дотации од централната власт, за да може да реализираат одредени проекти на локално ниво. За поздравување е тоа дека имаме проекти кои што се одвиваат во општината, меѓутоа мора да сватиме дека и во општината има и дел кои што проекти кои што се прават за генералното население. И тука најчесто општините не ги вклучуваат ромските населби и тоа е сериозен како да кажам, сериозна забелешка што мора да се адресира и до локалните самоуправи, затоа што еве на пример во моментот има два проекти кои што се спроведуваат за локални патишта и за водоводна и канализациона мрежа од Светска банка и од Банката за обнова и развој и истите општини не ги немаат вклучено ромите во своите проекти. Секако корисник беше и општина Шуторизари, дел од овие проекти, мислам дека че се развива тој домен во реконструкција на одредени локални патишта. Меѓутоа, нешто што е многу битно е и начинот на распределба на средствата во општините, затоа што видите во постоечките рамки, на пример, кога говориме за Скопје, градот Скопје добива 40% од скупниот буџет кој што оди од ДДВ, додека на општините се разделуваат околу 60%. И така да ние имаме неравномерна распределба, затоа што одредени општини, како што се Аеродром, Центар, Карпош и слично, многу побрзо се развиваат, затоа што факт е дека побогатите општини добиваат, може да кажеме, и поголем буџет. Тука пред се имаат и улога и оние придонеси од вработеноста на луѓето кои се вработени. Меѓутоа, тука треба да има еден колективен механизам кој што централната власт со наменски дотации мора да излезе во поддршка на оние општини што имаат помал фискален капацитет. И тоа е препорака кој што мислам дека во наредниот период треба да следи. По централниот буџет, она што ние имавме како препораки, може да кажам дека во централниот буџет генерално некогаш и не се реализираат сите средства. Така, например, во буџетот на Министерството за здравство, секогаш останувал 50% од буџетот неисполнен. И така да тоа е добра можност сега во наредниот период, истиот буџет да се алоцира или пак за стимулирање на гинеколог во Шуторизари, или пак за опремување на таа болница, со цел да имаме во овие услови на COVID да се излезе во пресред на квалитетот на здравствените услуги во здравствениот дом во Шуторизари. Што се однесува до останатите министерства, може да кажам дека во рамките на Министерство за труд и социјална политика, мислам дека оно на што треба да се насочи буџетот е всушност и социјална заштита на овие лица кои што не се евидентирани, кои што сега ќе добијат документи. Тука треба да се определи буџет за социјална заштита на ова население, додека во рамките на Министерството за образование и наука, оно што сакам да го истакнам е и проблемот што го имавме со префрлање на делот вработените од управата за заедниците, која што се префрли во новото министерство и така немаме конкретни надлежности, а знаеме дека токму таа институција беше многу битна за ромите, затоа што сите стипендии се спроведуваа, значи, токму од таа управа и од вработените кои што повеќе од 10 години го менаджираат овој проект. Мислам дека со треба да се направи дополнително
истите вработени да влезат во рамките на Министерството за образование, за да може регуларниот циклус на стипендирање и таа програма да продолжи. Што се однесува до локалните самоуправи, ние направивме и локални диалози, доставивме, значи, благодарение до сите тим лидери кои што ги имавме во структурата на АВАЈ, доставивме и локални барања до сите општини. Делот општините одговорија со позитивно барање, дел се однесуваа на реални потреби во однос на лекови или пак тешка здравствена состојба, каде што делот општините излегоа со позитивни резултати. Воедно исто така имавме и случаи каде што имаше, немаше пристап до вода, каде што тоа на некој начин се обезбеди со цистерни за вода, иако не е трајно решение, иако настојуваме на системски промени и трајно решение, сепак во моментот кога имате владење со COVID, мислам дека е добар, она што треба да доминира се системски промени и конкретни активности со конкретен буџет. Благодарам, Алберт. Сакал да го повикам премиерот да даде излагање, да даде своје ветување од останатите гости што дискутира на ово прашање. Повелете, господине премиер. Мислам дека нема што повеќе да додадеме. Разговаравме доволно во однос на тоа што треба да правиме. Мислам дека треба да преземаме само иницијатива и да реализираме проекти. Тоа ќе биде интересна ситуација. Благодарам, премиер. Тоа што сакал да преземе на четвртата точка, тоа е вклучување на диаспората во обштествените процеси во Република Северна Македонија. И тоа е првото прашање, како невладените организации од западните земји може да дадат поддршка на државата во ЕУ процесите и на кој начин може да се интензивира соработката со ромската диаспора во насека на економското заекнување, информација и други области. Повелете, господин премиер. Благодарам, Ено. Значи, соработката со македонската диаспора е исклучително важна. И колку е значајна за оваа влада и колку го препознавме тој, би рекол, таа можност, тој капацитет кој што може да го има диаспората, е фактот дека ние за прв пат сега од независна Македонија имаме министер кој што се занимава исклучиво со прашањата на диаспората. Колку можат да помогнат, сериозно може да се помогне во тоа како ја представуваат Република Северна Македонија надвор. Второ, знаеме сите дека ромите се оние кои што се дел од оваа држава, кои што ја сакаат, кои што се вградиле во темелите на Македонија и таа честност, лојалност, одговорност што имат према државата на вистина дава сериозни можности за добро представување или за воспоставување на добри конекции во државите во кои што имаме најголема диаспора, пред се во европските земји. Така да, паралелно со тоа, мислам дека има можности за економска соработка. Имаме луѓе кои што навистина можат да влијат врз одредени големи компании кои што се од европските земји да можат да инвестираат овде, на територијата на Северна Македонија. Исто така има многу наши роми кои што имаат компании кои што можат самите да инвестираат во државата. И мислам дека тоа треба да биде мотивација на сите нив. Ние како држава да создадеме услови добри, тие да се вратат дома, да инвестираат и да преку инвестициите да помогнат и на ромската заедница, да помогнат и на државата генерално. Така да, во тој дел, соработката, можностите за помош и за презентација на државата навистина се огромни, бидејќи се покажат и во изминатиот период дека ако сите заедно ги консолидираме нашите капацитети за развој, ако сите заедно се стремиме кон една цел, тоа е како државата да си ја направиме подобра, како државата да си ја сакаме сите заедно,
мислам дека и сега во времето на здравствената криза тоа тоа дојде до израз, кога сите заедно бевме со една мисла и тоа со една мисла овде во државата, како да си помогнеме на нашите семејства, како да помогнеме на граѓаните кои што се тука, дали имаат и како живеат во овој момент, така да јас апелирам само за да се продолжи заеднички кон оваа заедничка битка која што имаме, да продолжиме заедно кон соработката, да видиме што е тоа што е можеби потребно за да се подобрат условите за меѓусебната соработка и комуникација пред се на диаспората внатре со бизнис секторот и овде во државата и заеднички да си допринесеме за една поубава Македонија од ова што го имаме денес. Ви благодарам, почитувани премиер, но предамо там збор на господин Сами Джемиловски би сакал да ни даде да ни дадете одговор и на второто прашање, а тоа е дека дали владата на Република Македонија во својата програма планира да изнеде некој механизам или да се олесни пристапот за да и ние од диаспората го искористиме нашето граѓанско право, т.е. да гласаме на изборите. Повелете, господин премиер. Секако дека изборите се за носење на одлуки во секоја демократска држава, па и во нашата држава Северна Македонија, изборите се можност граѓаните да одлучуваат. Граѓаните да одлучуваат за иднината, да одлучуваат за тоа кои се програмите кои што гарантираат една подобра перспектива, една јасна визија. И мислам дека и пред овие избори сега имаме избор на концепти кои што се диаметрално спротивни. Ние го застапуваме тој концепт на сигурност, на јасна визија, на земја членка на НАТО, на Европската Унија, Македонија држава на сите, едно општество за сите, со јасни можности за секој еден, за секој еден граѓанин, да кажеме стоп на говорот на омраза. Јас навистина не можем никако да се помирам со неколку факти што ни се случуваат во минатите години во времето на режимот кога беа затварани границите за да не можат да излегуваат ромите, да имаме таква дискриминација, кога беа нарекувани со поградни зборови, кога на нив се гледаше како на нешто што со кое што можете вие да влијаете, да ги управувате на начин на кој што сакате да ги управувате. Јас апсолутно сметам поинаку дека ромите се навистина едни чесни и одговорни луѓе, пред се што си ја сакат државата, кои што знаат да донесат одлука во вистински момент, кои што знаат да застанат на страната на државата, би реков, не на страната на концептите на партијата, заради тоа што секогаш стоеле на страната на државата. И мислам дека сега изборите на 15 јули се една шанса да се обедини целиот народ, сите граѓани, без разлика на етничката припадност. Мислам дека ромите имаат можност исто така да се обединат околу еден концепт кој што ќе значи држава на сите и еднакви можности за сите, да го поддржиме овој концепт на јасна визија, концептот на сигурност, едноставно да излезат да гласат во што е можно поголем број и на тој начин да бидат дел од директно креирање на одлуки на политики кои што ќе бидат во функција на државата и на граѓаните. Благодарам, господине премиер. Би сакал сега да му давам збор на господин Сами Джемайловски да даде своје видување или предлози. Господин Сами Джемайловски, повелете. Пред да кажам нешто на таа тема, сакам уште еднаш да се заблагодарам. Исто кај премиерот, меѓутоа исто и кај тебе, Ено, за твојата модерација и кај младите колеги од АВАЈ-а, кои што работат навистина извонредно. Хвала ви за вашата работа.
и мислам дека сум задоволен, дека сме на прав пат, дека и треба и така да продолжиме по тој пат и понатаму. Господине премиере, вас сигурно ви е познато, мислам и на сите останати, може би на младите не, дека ромите од Македонија живеат веќе повеќе од 50 години во Германија. Првите се дојдени веќе 1968 во рамките на договорот за привремено вработување меѓу Социалистичка Федеративна Република Југославија и Сојузна Република Германија, тогаш БРД, СФРЈ и БРД. Така да, ние живееме тука веќе во трета, четврта генерација, јас сум дел од втората генерација. Можам да кажам дека сме добро интегрирани и неупадливи, што не значи ништо негативно, напротив, неупадливи, значи не упадјаме нешто ништо негативно, туку сосема позитивно. Во ова време ние се интегриравме толку добро да се купиме станови, куќи, не знам што, отворивме бизнеси, имаме навистина успешни бизнесмени со македонско-ромско потекло. И како што рековте вие, мислам дека не се искористени сите капацитети за соработка измеѓу бизнесмените од Германија и од Република Северна Македонија. И мислам дека треба да поработиме на таа тема. Тука гледам еден голем потенцијал за подобрување на таа ситуација, за соработка, за отварање пазар во Европа, но исто како што кажате ви, за вложување во бизнесот во Македонија, мислам за нетворкинг, мислам дека тука можем да играме една добра улога. Сложувам сосема со вас. Исто така, сакам да наведам, меѓутоа, како што реков, ние сме веќе 50 години тука. Јас сум дојден, јас лично сум дојден 73-та година, татко ми е 70-та година, баш на ден, на Ѓурѓовден, кој што нашиот во тоа време беше најголем празник. Мораше да напушти фамилијата да дојде тука во Германија. И сакам да кажам дека овие луѓе кои што живеат веќе 50 години, преку 50 години, тука никогаш не излегле да гласаат. Никогаш не го сварите своето граѓанско право да дадат глас за некоја партија. Дали е тоа било од временски капацитети, поради тоа што кога се изборите во Македонија, тие немали временски капацитет да летат за Македонија и да учествуваат во изборите. Меѓутоа, нас не е исто тоа што го рече Ено, исто е важно. На Турција, кога имат избори, одат да го извршат своето граѓанско право во амбасадите. Поставува прашањето од моја страна, дали е можно тоа исто во амбасадите, во конзуларните одделенија, исто ние доиме да гласаме, да го исполниме нашето гласачко право, нашето граѓанско право, или па има друг начин, по пат на писмо, по пат на пошта, тоа го имате сега брифа, тоа се вика Германија. Чак што више, баш вчера гледав некоја емисија, де во Русија се гласа сега и онлайн. Може би тоа е една солуција. Мислам дека треба владата на Република Северна Македонија да поразмисли на тоа. Ние би сакали да учествуваме во тој процес на гласање и да го дадеме нашиот глас и за за општествените процеси во Македонија. Сакам воедно исто заборавам се за благодарам на сите гледачи кои што не пратат, кои што ја пратат оваа емисија, кои што се заинтересирани, дали биле роми или не роми, во секој случај граѓани на Република Македонија и други. И на крајот би сакал да предложам или да кажам дека диаспората сака да ја подржи владата кон патот на евроинтеграцијата, на евроинтеграционните процеси. Ние во рамките на наша волонтерска, па чак што више моментално и професионална работа со нашата организација Carmen FV, имаме чест контакт со политичари од локално, од регионално, од сојузно, па чак и од европско ниво. И мислам дека имаме навистина добар кадар, млади луѓе кои што се тука едуцирани, тука се родени, кои што одлично говорат германски, англиски, шпански и помалку македонски го заборавам, и ромски, навистина многу јазици, и мислам дека треба да го искористиме. Нас би ни било чест,
ако и ние придонесеме нешто за побрза интеграција на Република Северна Македонија во Европската заедница. Мислам дека и тука има можност за соработка, ние можеме да придонесеме нешто и дека и тука може да се искористат повеќе капацитети од колку кои што ги има ромската популација во Германија и во Европа, отколку тоа што е случено до сега. Ние од диаспората и од Carmen Hall сме спремни за соработка. На крај, може би еден мал предав за размислување, може би една абсолуда идеја, аба, тоа е на германски или. Меѓутоа, мислам да не би било лошо да се отвори едно еден предлог, едно ромско интернационално биро за граѓаните на Република Северна Македонија, каде што ние би им помагале на граѓаните со ромско потекло. Меѓутоа, не само на граѓаните со ромско потекло, туку и на сите останати граѓани од Република Северна Македонија. И кој воедно би им одземале еден дел од работата на конзуларните представништва, оти баш тоа го видовме сега за време на кризата со COVID-19, навистина се многу оптеретени. Така да тоа е еден предлог, не знам колку е тоа добар или колку е изводлив, али ние би имале навистина можности за тоа, би имале капацитети за тоа, би имале сила за тоа и би имале воја за тоа, тоа да го ствариме. И мислам дека тоа е еден од позитивен аспект во за Македонија во, во рамките на европско-интеграционските процеси, кога се работи за демократија, демократскиот однос на владата со на малцинското население со малцинството. Тоа од мене, не знам дали тоа во ред или не. Ви благодарам, господин Самиќе Меловски. Би сакал да го прашам премиерот, доколку има да додаде нешто ново или да даде своје видовење предлог. Повелете, господине премиер. Благодарам, но јас немам повеќе што да додам во делот на оваа дебата. Мислам дека разговаравме за многу значајни прашања, упативме јасни пораки за тоа што треба сите да работиме. Јас преземав и некои обврски пред сите вас и пред ромската заедница, што и како ќе работам во идниот период и очекувам дека многу наскоро после формирањето на владата ќе продолжиме по истиот пат по кој што одевме заедно и по кој што ја градевме државата заедно. Благодарам уште еднаш на поканата и на можноста денеска да дебатираме заеднички. Почитувани премиери, бидејќи ние почитувани премиери, почитувани гости, сакал уште еднаш од моје име да ви се заблагодарам и на сите што не гледат. Господин Оливер Спасовки, вие сте премиер од една политичка партија која се залага за концептот едно општество за сите. Се надевам дека денешниот разговор ќе ве потикне да дадете уште поголем придонес за решавање на приоритетните прашања и потребите на ромите како во Република Северна Македонија, така и во диаспората. Ви благодарам од срце уште еднаш што бевте наш гостин и сите останати гости и сите они што не гледат. Благодарам, поздрав. Благодариме.
Sergiju što nema. Mora ti Kljuav, aš. Kaj Kljuav pa kulja pale. Дали Шунаемен? Дали Шунаемен? Ставай какъв на Шунаемен. Аджигерея е самията е едно, трика сави утиски е мукла ленге о премиери. А, аке веч мека уключина в тумен, а да таре. Ек поздрав, сари ленге. Не, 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 най е цигара. От цигара на те некои кои се напушинала. Юска, ден нека с кои се напушинала. Наки омети. О, уби пари, але ја усами. Нас има шекер, шекер повиду. Ако не кои има. Лайв си ми, да? Лайв си, лайв си. А ме си, само лайв, ака нам аглюм само. Те почавто ме сари тумаре, саве утисак му клату менге о o tehničko premijeri tri Severna Makedonija Oliver Spasovski. Pa što ne mislim nama kad se dobro otvoreno za samo pitanje, mislim kad se ne dosta spremno iskazo na ovaj odgovor. Znači ej, a kad nas do toga. Dikajima. Dikaj, što ne tu, dikaj tu, super. Na, na. I mislim nama kad ovo je okej, čak što više kad borci ne spremno to Uvidite na kanal, kako vam bilo novo počipe, biznis, integracija, sada nama se rabo konzol, kada vam izmene diskerasman, ali mislim dosta pozitivno pravo tebe kerautike, uopće sad ja se skoro vreme, a men sam njekte pa sahaci na najhari, te kada vam ćemo abeti, te je del pomišljeno, kada vam te še milam, na men sam učija me mišljenja, te sam već baranje, bar sam već predlog, predlog ja men da sam, uopće kada vas je ne... Сами, ко последно питање, кој пуштан не козум шеја, мен да те помогни на Катаре, тари Европско заедница Рома, со живина еки Европа, а кава некако, ајде кава керам ме муклема ге да утисак, дека бут дипломатско избегавин ге. Значи, кога кава не одговорим ге, со мислене. Сами, дали шо не е мен? Значи, сами ако шајте уклучинето пале. Сами? Шунел? Не шуналото, Јуска. Окей. Е, супер. Да. Ако, значи, мандалате ваке рафка и шај на се леко лесно спремно, али амен морате вас спремно, те али не се веки да се види ситуација, да не са чачеца со работка, амен када ја те прела, када ја не ја лога, кога те потра, а те удара, тај он те потре на мен ја те удара, амен те уложи, амен ака те исто те уложи, те потра удара со фирме, се сложи на вас, он мисли на ваке си амен капацитети, Исто мисли на овој кој имам капацитети кој политичко ниво, те помогна, кој дешка се спијам на лаче и контакт, кој да не кадава,
политика, Сарко локално, Сарко регионално, Канава Керава регионална, Керава Лафитаро, Северна Рајна Вестфалија. Кај вас и јек региони од 18 милиона народ, кај вас и јек атро јек најеко економска регионја ки Германија, со Руска област и така натаму, со градови Сарси, Дизно до Кеолон, Дортмунд, Етен, Болтен и така натаму. Кај вас е регионал. Сојузно, наравно, кај на Керава Лафи, Сијамен, Ужане, Исто, кај Сијамен, Джико Бундесак, Сијамен, Исто Американ, така и Джико Европско парламент. И ша чест на мен, ша е тогава питане, на Женава Киборча, не на кај два маншате. А мен ја тине, важно, а мен те керас на мен избутија, кај те тен, те тена керас бут, шалам и слоджанава, тоа, Джане, кај кај два кидсаве маншанаци. Али, ке, ака на Ака ја ситуација морално се нека да бате веќе раз. Се нема кај се тези јамен лачока, па ти хепти се јамен тиджанеја, исто се јамен кака едуцириме чаве и катро прво одрение джико, вечело джико, мастар джико, доктор на науке. Сака дова ми се нема си Македонија, кај дова панда на панджарено, мануша, ама ке, ака на, ака ле буќаја тоа гицема Андре, мангавате, мангам кај дова ицоте веќе раз, мангшенге. Тоа нешто, Чајте поможи нас Гернес овај керлогван, радо, веома радо. Шаом веома, теди каја со кој велка да теди каја ја ситуација. Али ја менќе нас приема за тоа работа. Срби, Срби... Да, бучу, то питање се не бути интересно и ме надисајлюм дека о премиери ка одговоренал, а менге која питање, односно туке, ка одговоренал којто Питање е јако ту специфичен ренгијален бутшукар, кола прави и си амен са Рома, значи тари Европа, козум шајте поможина, козумите не амаре гласија важна. Сото мислине, дали сито ниса во системи, пример Сарби, по твое шајсенете функционирува савко нешто амена Катарија, кана те, значи те да, маро придонес, која кило апелафитаро и будучност еромегири ко амаре пувја. Кадрана нај ништо не во, кадрана веќе постои нела. Сарсо ве крдјума о Хорхаја, о Хорхаја, а кате джана ко амбасаде, ко консулјатија, ка нациден изборја, он глади нена. О Немција со се аврика три држава, синел, а кате са ве крдла пез бриф, а реш, значи ко писму, значи ко плико, глади нена, че вена о плико, али требало тоа велко време, теа вен, и о плико те наресел Павло Слоджана, деш масек, него си одреден рот. А кана ки Русија баши рати иду тум кадова онлайн могочности да тисна за гласање и кадова на нај ништо не остварливо, не, тоа се му остварливо. И ча чести ки дела, мек, например, никат на гласен јум ко државна изборја, пошто ака те си а пар јум ко социалистичко време ки Југославија кадова наци, не, ака те са македонска државјанин, или са српска државјанин, или со сарченава само државјанин кој со лакоро, Никат о Рома често дром никат на концинге. И кадва, кадва пешка решинал, пешка два питање исто. И ме ми си нава, кадва си не е предлог, е премиерски кари Македонија, кај шај кадва те денес... Обзир. У обзир, ин ангриф со овај кедло немцо. И ми си нава, кај на нај ништо не отварливо, али амен мангам, кадо лесате дастенге предлог за шај он. Да, ола најверојатно Джанина да ва олава исто пратинена и политика кате, амен Джанина дека о преседателјо, корано преседателји таи Пердоган, значи дека вала кате хем дало могучност и манушенги, а кате нели те кедла гласа и кедла говојра, да би те шај олава ко корани па катаре ки тари Европа, нели те ден, значи одвајтено веќе могуче сар со навединјан. За жала ке ме, ака на исто медана Джанава да ва дали сјамено могучност и амена катаре ко тоа. Мора да се лети гласене, ако те на нетка не мислиш. Али какава у маншата си сао чувија со тика Европска заедница, например, ака на у маншата е Румунија, Бугарија, Поеска, со живинена, ака те шајте лен учество, ка на си изборја за Европски парламент, каде ва керена, и ака на, зависи за катри држава, джеки држава, тар он решинена, каде ва за гласање канаци по ленгор ниво државно. Да, да.
А ке, аменте користене и шанса, значи на магате малтретиринато бут, вече више тарудуй секе сиян ко, значи, ко програме, а да леске само накратко, мейби апелиринава, амаре романе делекатенге, амаре романе, значи, политичко партиенге, кандидати, ако са кандидирисали лякана ко парламенти, значи, тешай, олада тероден, оправия, тешай аменда, а Катаре тари Европа, о Рома, тој на мен гласање, тешеја медате гласина, катаре тора ма репувија кој служевинаја. Ме ми знава дека сигурно кој бол јако, шај буќе не мисли нена, а мен на джанаја со ситуација теле, нормално дека на джанаја сари ситуација теле, кој Алла манша со живинена теле, али сепак, мангаја значи амаре маншенге да това, кате те далинге арка, те далинге пико, нели, тешај те ова обудучно са мари ромендири кошу кастрана, бори најамен роменки. Ја, ме ми знам, кај роти ек политичко прашање, он джанена соски кај два панда на Анделе Котан, а ме да, шај те мисли нама ге, не джанена, а ме да соски кај два, окей, се е тоа во ред. Ми лјудо, кај два си не е предлог, а мари страната, морате да само прилог. И тај сито потпуно право, ака на като штар си ма нека вер, важна конференција, зум конференција, само јек заклучно апел джико сама редикутне, соби апелир неленге јак на трека целовкупно програма со Кергиан. Мешај, ама редикутненге, само треба керавте кодисина, ама ро гласачко право, када си час, тај тоа активно политички процес, кадва си сама делите во керав. Те надара, на најсоте дара, ака на мен си имаме клибор слобода со никад на си неаме во Амалочив Дипе. И шај сосема тела се учесува по обштенствено процес, по душвено процес. Да. Аке ме поздрави на... Ака на теле пиши на Јуско, ака на си му Јуско, Јуси и Джурвиќе. Ах, не, ве, джанена кој тело самија кој Јуско, пошто джаја, таро Јуско, телефонија да леске. Тома је, тоа керавите менешко. Хајде, Јуска. Дувате вакери, даралате вакери. Умануша джанена дека повише и си Рома, ем чибане, костранство. И онда ќе му клелен те гласи, ненка, на шален он пе гласи. А дали се нам уке нами? Ама дали се после ми е родин геа? Аме нам англема кава ко јавност е вакерали, аке саруве ко јуске, едно смело, храбро, ови клела и вакерала, тоа сме мислили шукарите на гјаре. Ту кажи, не нам е геа, нека му ке нам е навер путите гласи на аме на Катар онда. Ко секој случај, Јуска, бут овса сто джи туте, джико амаре цело нека овен се ете со подржене на мене огледачија, ка замолинавле на верпути, ка ти сија савке преноција, треба да те сватинен таро зум поготово, наштите му ка лајф и батрагу. И адале се, нажалост, наштите му ка в камерата. Надале се бива керала нека пишинен увек опрашање и по могучност шајте му ка, поготово кога ти си јамен премиерија, ја не са бе паре политичарија, а два од питање и веќе решли ме англедерна, шти јамен те, а до те пишина кана не бе питање. Али, мен кога ти си јамен на сотке, са ту вопи депортала, те шај увек то пишина нека, шај увек те дален информација, попаше и па коментарите пишине и свашто. Довен са ту сам со дикенаменем, со подржиненаме на калеја. Мага па нај путите на јавинавку и сија катеко ки Германија су завршенје пишкола по занати, магајате дали не ексар чест, ака на суботу и сјемен ко Белдун сперата земинари па нај пути, онда кате у 2.15 магајате викинален, те поканинален, те дален ексар попалница, им те представи нален кој тали сари. Овен са те, са најшукар. Ето да са сајуска. Да поздравам сарине, мада баро поздрав, баро селјаме джи госава о целовкупна екипа Таро Кармен ефал. Значи, ек поздрав, мадар. Амен кади камен, ака на сабота не дла си им за. Да, субота има. Ваш. Ајде, пријатно. Пак ја ми дикут, нали, значи, дикут не, ака вас си не ектикно прилог, ектикно, тива керав
ајде, јак тикне анализа, сар сине со на кля, со сине шукар, а со сине, ајде ва кера погари шукар, со шај те, те корегири на која вера могучности, а сар со најавингју повеќето пути, а Канада најавинава дека сека си о могучности пишинал о прекоментајра, односно пе прашања, а козма два кој не одговориме, а дава нормално ка препустина увек, ама рекостенје кога со Авена, а менде сар гостија со Скелана, не под морално те одговорен кога со прашања, кога со Амен поставина, односно кога со одикут не поставина, маге на чула ништо ја вер, него те захвалинава со сен си на менцар, со сен си неверна, ми ги кој шо е коментајра, хем бива керав, каде камен, джико, шов, осати, ерат, кој тецо кола ми ги исто јек еминентно гости, кој крила била фитаро политичко сектор ки Франција, односно тари потом својтано тари Бугарија, мангавато ми ги шукарат, или шукар диве, пака ди камен джико шо са ти сасува кирјум. Поздрав, сар ненге, а чермаге девлеја, и джити ки паске.